Македонското стопанство продолжува да бара градежни работници, рудари, но и занаетчии. Дефицитарни се водоводжиите и другите занаетчии кои се потребни на македонските граѓани. Но во изминатите години се бараат и обучени кадри кои знаат да прават проекти да добијат пари од европските фондови. На приватниот сектор му требаат сертифицирани од сметководители до правници и така натаму, но не му требаат општи економисти. Ме разбирате што сакам да ви кажам. Значи, приватниот сектор, доколку инвестира, ќе инвестира во кадар од почеток, а не во веќе некаков готов кадар. Вишок на високо квалификувана работна сила има во администрацијата. Според анализите на Асоциацијата на менеджери, вишок се 30% од администрацијата. Ресорното министерство се уште анализира дали колку луѓе се вишок, колкави ќе бидат импликациите врз буџетот и начинот на кој ќе се подржи трансферот на вработените. Уверуваат дека евентуалното преземање ќе биде направено со согласност на работниците и гаранција од работодавачот за сигурноста на работното место. Според Рафајловски, на администрацијата која ќе биде прогласена за вишок, државата треба да им понуди и одредено решение. Тие што имаат предприемачки дух, треба да им се овозможи да им се дадат одредени средства, да им се овозможат одредени кредити, да им се дадат некои лимити, да им се помогне. Се слагам и тоа треба да се направи, бидејќи најдобро е на тој начин да намалуваме администрација, барем во почетокот, додека не сметаме за одредена администрација дека едноставно не е комплетно вишок. Синдикатот пак смета дека работниците ќе бидат заинтересирани да заменат ако платата во приватниот сектор е поголема. Потребна е преквалификација на работникот на сметка на државата, субвенции за фирмата преземач и гаранција дека работното место ќе му трае до пензионирање.